COVID-19 не е статистика. Секојдневно се држат пресконференции на броеви. 195 починати за една недела, 1305 од почетокот на пандемијата во месец март. Но COVID-19 не е статистика. Ова се луѓе со име и презиме, нечии мајки, татковци, сестри, браќа, нечии деца. Владата како да потпишала капитулација и по ова прашање, а здравствениот систем е во колапс. Филипче, освен празни зборови, нема конкретни решенија. Оваа битка не се добива со пресконференции, туку со мерки, протоколи и мобилизација на сиот квалитетен кадар. И додека се продава скап пиар со единствена цел да се избега од одговорност, во стил на ова владеење, јасно е, господине премиер, и вие, господине министер за здравство, одговорноста е целосно ваша. Зашто сите знаеме дека секаде во светот умираат луѓе од ковид, но сигурни сме дека оваа трагедија ќе беше многу помала да не беше и да не е вашето неспособно управување со кризата. Овој настан вечерва е во знак на почит на жртвите од ковид, луѓето кои ги загубивме, а можеше да се направи многу повеќе. Тие не се тука поради неспособната влада на Ивенко Филипче, кој мора да си даде оставка. Неговата оставка не е прашање на политички чин, туку прашање на нужност, прашање на живот.